По освојувањето на бронзениот медал на Европското првенство во карате, кое се одржа во мај во Франција, најдобриот каратист Емил Павлов ги започна подготовките за Светското првенство во карате, кое ќе се одржи во октомври во Линц, Австрија. Претходно Павлов ќе се натпреварува и во Светската карате премиер лига во Истанбул, Турција. Почнаа подготовките за Светското првенство кое ќе се одржи во Австрија, Линц, од 25 до 30 октомври. После Европското првенство кое се одржа во мај, го освоив бронзениот медал, со тоа остварив едната цел, моја друга цел за оваа година и медал во Светското првенство. После кратката пауза одма започнав со подготовките за ова Светско првенство. Пред Светското првенство ме очекува два испитни турнири. Најпрво сега на почетокот на месец септември, од 3 и 4 септември, ќе настапам на Светската карате премиер лига во Истанбул, потоа и на Светската карате премиер лига која ќе се одржи во Хамбург, Германија. Се надевам дека успешно ќе ги завршам овие подготовки, ќе имам добар настап на Светското првенство и се надевам дека ќе успеам да го освоим и тој медал кој досега ми недостасува, само медал од Светско првенство. Емил Павлов беше единствениот каратист од Македонија кој се закети со бронзен медал на Европското првенство, кое се одржа во мај оваа година во Монпелје, Франција.